Другарчина, на овој час по математика денес се запознавме со многу нови пријатели. Како се викаат тие? Геометриски 2D форми. Одлично, одлично, одлично. Како се вика оваа геометриска 2D форма? Правоаголник. Колку страни и темиња има? Четири. Одлично. Како се вика оваа геометриска 2D форма? Триаголник. Колку страни и темиња има? Три. Одлично. Ајде сега вие да ми побарате од вашите геометриски 2D форми или фигури шестаголник. Одлично, Сергеј. Одлично, Даворе, Лука, Филипче, Јана. Одлично. Колку страни и темиња има? Шест. Затоа се вика? Шестаголник. Одлично, одлично. Ајде сега со помош на вашите стапчиња да ми изработите геометриска 2D форма триаголник. Ајде да видам. А овде имаме и геотабла. Ќе си работиме и со неа. Одлично, Филипче, одлично, одлично и Даворе, Лука, одлично, да, одлично и Сергеј. Одлично. Ајде да изработиме квадрат. Геометриска 2D фигура, квадрат. Колку страни ќе има? Четири. Четири, веќе некои се готови. Одлично. Малку тука да ни биде тоа стапче поправо, нели, оти сите четири страни на квадратот му се еднакви. Одлично и Лука, така да бидат еднакви. Јаничка, одлично. Одлично. Одлично и Сергеј, ете така малку да бидат прави, односно еднакви. Одлично, другарчина. Ајде сега со помош на геотаблата да ми направите, еве ви еден пар бидете со Филипче, Јана и Филипче, вие овде ќе бидите еден пар, вие ќе ми изработите геометриска 2D форма, квадрат, првиот пар, а вториот пар ќе ми изработи правоаголник. Повелете. Веќе сме готови, може тоа да го крените да го видам. Тоа ластиче само да го извадиме, да не ви смета. Одлично, квадрат. Ајде да видам вториот пар. Како се вика вашата геометриска 2D форма? Правоаголник. Одлично. Ајде сега Лука и Сергејче, нов пар, да ми изработат триаголник на геотаблата. Ајде да видиме тоа. Така, може едниот да ја држи, да ја придржува, а другиот... Дајте да погледнам, да. Колку страни и темиња има оваа геометриска 2D форма? Триаголник. Така се вика триаголник и има? Три страни. Одлично, и три темиња. Продолжуваме со работа низ игра со нашите нови другарчиња кои се викаат Геометриски 2D форми. Довидување. Довидување.